Кристијан, Станковски. од каде и зошто Бомбакис? Од каде и зашо Бомбакис? Па, у принцип, мене Бомба ме викаат уште од мал. И тоа ми е на димакот и така сакам сите да ме знаат, ама не можеше да биде на Инстаграм Бомба, пошто беше зафатено. Логични причини. Да, и од логични причини, али беше зафатено и пошто работев во Грција 5 години и викам ајде да биде нешто поврзано со Бомба и Бомбакис ми текна. Не ќе да биде Бомбастик, пошто на песната ми е многу... Мистер Бомбастик. Мистер Бомбастик, да, многу не ја сакам. И викам ајде да биде нешто подруго и Бомбакис. И така и остана. Не знаем дека... не ме потсеќа на Бомбастик, така да... Да, Да. па добро Ама е, па не значи. знаев дека не ќеш Бомбакис, значи Бомба треба. Бомба, да, не Бомбакис. Сега не знаат сите Сега како више Бомба. си нема Бомбакис, назад, нема назад. назад. Али преферирам Бомба да се бидам, пошто од мал, од која излегов пред зграда, луѓето така. Мислам, другари, Бомба, Бомба, Бомба. Ради еден комшија што живее кај мене на спрат, он беше постар од мене, Бомба го вика, и као да те викаме, пошто аеродром сите имаме надимак. Реално. Мислам, аеродром е тоа. И така ми остана Бомба. Бомба, шала на страна, иако веќе можам да кажам има дел од тебе што знаејќи ја позадината твоја е на еден начин инспиративно, што си ведар, позитивен, шеговит, но твојата лична приказна е прилично сериозна и сакаме да искористиме оваа прилика преку твојата приказна да да кренеме свесност баш за тоа, па ако може да почнеш Од почеток. од почетоци да што како На долго и на широко сакате? па ти тргни како ти е Тргни, па, најкомодно, ќе- па ќе те сечеме ние као прави подкастери. После, да, не, прво сам да ви се заблагодарам што ме викнавте да гостувам. Ова е еден од најреалните подкасти, наједукативните подкасти у Македонија. Фала. И стварно е у секоја смисла на зборот е подкаст. Фала. Пошто има доста шарлатани. Баш ми као значи мене. ова е, баш ми значи. Не, Така како да. као тебе, ја ќе те прашам до кај твојата ќе Подкаст преминеме кариера. после, да, кај ти е Ќе новата, стигнеме, ја чекам Ќе новата стигнеме до сезона. таму. Ќе ти кажам за тоа, Да. прво да ти кажам за ова. Значи све што се деси претходно, од тоа испадна Бомбакис сега, да биде Бомбакис. Иначе Аха. претходно никој не ме ни знаеше ни ништо, него после цела оваа прича што ќе ви ја раскажам. Сакате да збориме за тоа што ми се има десено, така. И да им кажеме За на луѓето тие дека што не треба... знаат што не ништо, знаат, не да. знаат што ништо. точно се случи, кога, како се преброди. У принцип ја знаат причава, ама сакам, не сум ја кажал нигде целосно како што било. Се деси све 2019 година. Тогаш бев за прв пат верен. Прв пат. Сега имам жена нормално, така да. Октомври беше. Све беше најокей, све беше како што треба. Ти спремавме нели свадби, 300 чуда. Се деси ненадејно. Ја мислам дека сите, така ми кажа мене докторите ми објаснија дека сите у нас го имаме тоа ѓубре, Аха. тој рак, Карцином. карцином, да. И зависно од дали ќе се активира некад у животот или нема да се активира, али кај мене нажал се активираше. На кој начин? Па сега да не грешам, ама идев у теретана 2 недели и вежбав свашта, пошто вие сте тука со тоа се бавите, вежбав свашта, ама најверојатно неправилно ги вежбав вежбите. И недела денот кога идев, почна препоната да ме боли тука, десно. И викам, ај шо е ова, шо се дешава, зашто се дешава? Викам, ај ќе помине, може лошо вежбам стомачни, долни, горни, небитно. Викам, ај ќе помине. И не поминува недела дена. Викам, шо се дешава, дај да видам, да се фатам, иначе имав, нели, знаете, рак на тестиси. И викам, ај да се фатам да проверам шо е ова, шо некоја тупа болка без везе, глупа болка. А извини, кажуваш препони, а самите тестиси ги осеќаше некако различно? Не, дур не се фатев.
Иначе све беше најнормално, да. Све беше Добро. најнормално. Само препоната ме болеше и Си тоа. викаш кила нешто или? Па мислев ја Слепо дека е црево кила или нешто, имаш кила на тестиси, нели, имаш кила Така. на све. И викам, ај нешто такво е. И ти апла by the book само преглед си правиш? Да, јас само преглед си правам, да. И се фаќам доле и гледам дека нешто не е уред, дека има некој израсток тука. И викам, одма паника ме фаќа, не знам што да правам. И идам одма на уролог. А болка? Болка немаш, која Нема? не ништо, само отидам препоната. Тоа е некоја тупа болка, глупа болка некоја, без везе. Што мислев дека е од вежбањето. И отидов одма на уролог и ја у живот никад не сум направил операција до тој момент, на ништо. Се надевам дека и така и ќе остане да чукнам од дрво. И идам на уролог и човекот само сабајле беше ми текна дека у 7 сат и идам и само ме пипа и вика у среда си на операција. Ја идам у понеделник, он ми вика у среда си на операција. Одма знаеш, Да, одма знаеш. И ја викам, ќе ми кажеш што е како е. Вика, дојди, те запишавме и нели идеш, ако си помлад, идеш преку ред, пошто тоа се закажува, се чека, ама младите имаат предност, затоа што нели на младите останува света. Да. И ми вика, ја у шок, викам, сега сум вако, дојден тука чисто на преглед и ти ми викаш у среда дека треба операција да правам. Ама одма ти кажа дека е рак? Не ми Или кажа се ништо, ќутеше само ми човекот? си ќутеше. Само операција? Да, само операција ми кажа. И отидов и нели се пријавуваш, седиш таму, среќа. Не е никаква среќа тоа. После ми кажа сестрите дека имало пред мене само што излегло дете од 14 години со таква ствар. Значи тоа на секој може да му се деси. И тоа детето го удриле со топка кај што не треба, нели? И тоа се активирал. Ле. Значи од свашта може, знам и дека ти возиш точак и од тоа многу е, знаеш и ти на Тур де Франс дека сите имаат некој таков проблем. Се трудат да Па и нема, седиштата нели ги... прават има многу внимание на анатомија мора да се посветува. Дефинитивно, да. И ништо се спремив и викам тоа или джа или бу. Пошто не знаеш, никад не си бил на такво место у тоа време, мислам. Многу Беше што знам, извини, хаос. рак на тестис, за да се провери, мора да те отворат, да се извади примерок. Имаше таква ситуација ти да чекаш, Тоа е, не, или тоа е кога Не. не се знае дали е? тоа кога не се знае дали е или мислам они одма знаеа што е како Аха. е, пошто ти прават нели испитувања, беа покачени тие параметрите Аха. за ова, одма знае. Ама тоа беа минимално покачени, мислам, среќа. Господ ме чува. И? Пошто бев на две мислења, идев, мислам, со крвна слика нели ми прави и таму беа покачени и ваља докторот више кој кога фати вика знаеше што треба да се направи. Идам таму, ме спремаат. И јас се здружувам со луѓе тука што седиме заедно сите што сме у собата. И ми вика ти на програма си нели да се исчистиш, прво инфузии ти стават. И вика тутре си на операција, на стол. И дојде време нели да бидам да ме внесат у сала и ми текна една женичка до мене вика абе мене ми е страв. Викам мене ми е страв, ама треба да бидеш смирен, да бидеш приберен, пошто ако ти се крене притисок нема да може да те оперираат и само ќе ти го одложат тоа и ја викам ајде тоа е, викам смиреност максимална, викам влагаме што е тоа е тука. И ми текнува влагам у соба и докторот, да го поздравам доктор Минев, најбољиот доктор на светов. И ме прашува чисто дори не ми стават анестезија, што е, како е, кога е свадбата. А тоа што требаше да правам свадба у 2020 пристапна година, не се прави свадба, знаете. И ја го јадев исто. Плюс корона удри. И плюс корона, да. И дори ме прашуваше, викам да ми дојдете сите, викам тука што сте на 22 мај на свадба. И толку памтам и после ништо. Они те успеа. успеат, успеат. Дури Да, ме да. успиваат, они ми прават мојот и јас сум заспал и готово. И се будам после, све извадено, све окей. Нели лежиш
1-2 ден да се опориш да станеш на нозе. И среќа беше, мислам, овој тип на канцер е најдоброто, најлошото. Аха. Така го, мислам, така они го третираат. Survival rate е висок. Да, Смисла пошто од како ќе се извади има тоа тумор израсток што е. да, можеш, да, тумор израсток, дека е што кажа он, дека е нај од сите канцери на светот, пошто имаше читав после тоа. Претходно не сакав да читам ништо, зашто ако читаш више, знаеш, Готов си. да. 100 позитивни, една негативна да прочиташ. И толку ти се фаќаш за негативната. И имаше едно 22.000 души или колку на светов, само еден нешто. Имаше некои такви. Добра статистика. После тоа дознав. После дознав и дека у Грција ова што ми се десило мене го третираат како грип. Дека дека не ми кажа дека не е ништо страшно. И докторот после ми кажуваше имам такви цело време доаѓаат со такви операции. Имаат и деца, и 2, и 3, и 5, свееш, и као, окей, вика, ми даваше позитивна енергија, поддршка ми даваше. И не само он, сите. Али беше поентата дека мораш да примиш после 2 хемотерапии превентивни. Тоа ќе те прашав, после операција што се случи? За превентива мораш да примиш 2 хемотерапии, така иде по протокол. Ама превентива, хемотерапија. Да, ама најслабите се. Не дај Боже, не сакаме да ги знаеме тие најаките хемотерапии. Пошто се заебани И си ги помина поштено? Па да, комада, толку се... Две беа, ама недела дена ги примаш тие. И после месец дена, после 27 дени ја примаш уште едната хемо. И они ти кажуваат дека можно е да ти падне коса, можно е ова, може. Но спојавите ти ги кажуваат. Оние класични, нели, што ги знаеме. Ти кои ги имаше? Па ја мислев дека сум јаки, дека нема да ми падне косата, ама валја се излажав. Ти падна коса? Да, ми падна, мислам, полека паѓаше, али еден ден кога станала га се фаќам за коса и цела коса у рака ми. И тоа е неубаво чувство, знаеш. И се гледаш и у огледало и си плачеш. Си плачеш, да. Ти си оној што ги гледаш луѓе, но ствари шекаш не дај Боже. Да, не дај Боже нешто да. И многу е, мислам, емотивно е тука, али среќа со поддршка на тие што беа околу мене. Све беше најокей и после моравме и не моравме, него јас сакав психолог малце да ми објасни што и како да ми ја среди малце глава, пошто цело време мислиш на умирачки, на глупости, на погреби, на као ќе те закупа, знаеш, кој ќе ти даде, на глупи работи, ама среќа психологот беше добар и ме освести малце, вика, ајде, имаш ти да живееш, имаш зашто да живееш. Ама и статистики ве знаеш даваат кураж се 1 на 22 е супер процент. Ти даваат многу храброст, мислам позитивна енергија ти даваат максимално за да се средиш ти. Не мога посакувам на никој ни на душманите, што се надевам дека ги немам, да поминува ни цела приказна ја што ја поминав. Али па некоја се среќа, у несреќа после станува бомбакис, као после сето ова доаѓа до бомбаки, почнува да расте коса, почнуваме да се враќам у форма, да пиеш све, ти кажуваат што, мислам, сите ти кажуваат што да пиеш, што да правиш, свееш, кога више ги прашуваш и они ти даваат некои идеи, што пробале, што не пробале, што луѓе што поминале низ патот? Да. И што слушнале, и ти мораш се да пробаш за да се покренеш имунитет и све. И на крај колку време трае периодот? Истото ќе прашав. Да, период траеше, ја бев на диагноза, операција, рекавери. Ноември ми беше откриено тоа на почетокот. Така некој 4-5 ноември. Баш новембар. И за тоа викам сега. Баш викам, мислам, правам ја кампањи цело време, секој ноември правам. Ќе ви кажам и за тоа имам една прича да ви кажам исто. Ми откриваат, нели се оперирам на 4 декември, Пречиста Богородица, сега ми е слава, 4 декември и после операцијата
Јануари, февруари ги примам хемотерапиите и на кај март, април почнавам више да се опоравувам. И удира корона. Да. Леле, и стварно? удира корона, стварно, да. А март нели 2020? И удира корона, да, и тоа фатив 3 пати, така да. А не се вакцинирав и не ми е ни план да се вакцинирам тоа. Не постои за мене. Видно. Да, али среќа помина и тоа и почна да си расте коса, почна све да си биде како што треба. И еве ден денес седам со вас тука и баш ми е мило што си правиме овој и баш ми е мило што Тоа тем било скоро. баш ми е мило што луѓето што се освестуваат на некој начин кој ја кажува мојата приказна и да се прегледа. Сега ќе ви кажам дека лани имав кампања, мислам секоја година правам за ноември кампања со картони за подигање свест за машкото здравје за само преглед, што и како и овој ноември. И имаше еден човек, морам да го поздравам, си знае он кој е, вика, Бомбаки, само ради твојот картон отидов да се проверам на доктор, на уролог и ми најдоа тоа што не треба да ми најдат. Вау. И човекот е го сега жив, здрав и на време го фати тоа и баш ми е мило што е нормален сега и со психа и со све и тераме дале. Сам да кажам дека многу ми е мило што идат што од моите картони им се крива свеста Да. идат сами да си се прегледуваат и со приказната цела. А докториве, дали отпосле ти кажаа нешто? Ствари ми звучи дека прилично рано си го открил, У почетна фаза беше, почетна да. фаза. Среќа. што значи да си правил нешто порано, ќе имало разлика? Да си се само прегледал, да си се чепнал така, да си се фател година дена порано, ќе имало нешто? Па немало да има ништо, пошто не било активирано тоа. Мислам, тоа Мислиш тоа толку брзо се активирало и одма се развило? одма се. Мислам, не се развива тоа одма. Зависи, имаш типови на канцер што се развиваат, што се агресивни, што одма се развиваат, а има и некои што се пасивни, што стојат и тешко, мислам, се развиваат. Така да, до толку не сум навлезен у тоа. Тоа докториве треба да кажат, ама за среќа ја све на време фативме и све истеравме како што треба на време. Ноември, декември, јануар, февруар, вака на хартија се 4 месеци ништо. А од друга страна, додека си тоа ти траело тебе вечност. Да, после 2 живота. многу беше како 2 години да ми поминаа од животот во тоа. Ама сега од оваа гледна точка кога се навраќаш на тој период, се ежам. се ежиш, ама го гледаш исто така како еден момент само што се случил поминал или ти остана она убава трага што се вика? Убава трага уопште не може да остане убава трага. Длабока мислам, ама да, си остане и гледам да не се сеќам на тоа, гледам да го избришам, да што помалку се сеќам на тој период. А сакам да помогнам на луѓе и да им кажам дека стварно треба да се прегледуваат на време, за да не дојде... А зошто да го заборавиш периодот? Зошто мене... Зашто беше многу лош, зашто беше многу травматичен за мене, за моите, за блиските, за сите, пошто не знаевме на кај ќе тера, на кај ќе иде, ама среќа све испадна добро на крај. Али те менја и као човек и као карактер, као све те менја, целиот па во тој контекст, мајндсет и во тој контекст не се сомневам дека било незамисливо травматично и за тебе и за сите околу тебе, ама од друга страна те има и сменето и најверојатно црпиш и одредена снага од тоа сега. Ојачано, и да. многу психата ја има ојачана. Така, значи црпиш и многу позитивност од добиена битката. И за во таа смисла ја поише мислев може би не треба толку активно да се трудиш да го заборавиш, туку оној рефрейм да му направиш и ете тоа се случи, ама заради тоа сега сум посилен. Да, тоа да. И бар кога се присеќаваш на тоа, ја не можам нормално Значи, не сум тоа нешто не може да те убиете прави посилен, да. Тоа е точно, тоа е повеќе од точно, затоа што стварно, како што кажав, психата ти ја јача максимално и ти не се нервираш сега ако идеш у собраќај или некој, еве ти, например, да ме
опцуеш или нешто да ми кажеш, ја да се изнервирам и да се Ти си рамна не се замарам, се уопште не се замарам, си терам. Значи има полоши работи за кои што знам, што сум ги поминал, за кои сум се замарал и ситници не ме замараат сега. Жена ми ќе ми каже нешто сега, иди ова, иди исчисти, иди по и ја не се замарам зашто знам дека ќе го завршам тоа сега. А претходно сум бил така импулсивен и сум, знаеш, сум се карал за секои ситници. Ама сега ми е скроз сменето и ми е лабо и не ми е гајле дали некој ќе каже ова за мене или она ќе каже за мене, скроз што сакаат нека кажува. Која е постапката сега откако заврши операција хемо? Во наредниот период одиш на прегледи, има некој... Да, сега баш на 7 декември сум на преглед, на контрола. Контроли да, правиш? Да, си имаме контроли. Колку се редовни? Првата година беше на 3 месеци, сега сум на 6 месеци. Од што се состои контролата? Тумор маркери проверуваме. Крвна слика, значи? Крвна слика, да, обавезно, и од време на време на секој 6 месеци имаме ехо, имаме компјутер. На година дена компјутер, на 6 месеци ехо и крвна слика цело време, мислам. Јасно. Тие се... Добро, тоа ехо, тоа повеќе како општо, има нешто конкретно врска со тоа што може да посочи кон... Епа може да го види. Може да види се што е. О, леле бе, јас се леле. Јас со ЕКГ се помешам. Не, си се гледа све. Свекото, да, добро. Си се гледа све и на компјутерот исто се гледа све, тоа еднаш годишно си иде. И мора да си го почитуваме тоа, да идеме на контроли. Пошто, нели, колите ви цело време ги проверуваме сервис за да ни бидат добри, мораме и ништо да не ни е, и супер да се осеќаме, иди напред на крвна слика, што те кошта, така? Ништо нема да те кошта, него ќе знаеш што треба да поправиш, што треба да одземеш, да додадеш. Значи сега, без разлика ова, ти еднаш годишно секако продолжуваш да правиш прегледи. Да, 6 месеци, на секој 6 месеци, на 6 месеци, па после си на една година и кога ќе помина 10 години, после... Ама ти пак ќе си продолжиш. Ќе си продолжам нормално, да, цело време ќе си продолжам да се правам. И тоа сите треба да го правиме, само што ние немаме време, живееме некој брзо време, се сакаме да постигнеме, да направиме, да... Не е тоа така, треба да идеш и за себе моце да мислиш, да идеш да се провериш, да видиш како е, зашо е. Што ти се дешава? Многу ми е мило што ја сподели приказнава, затоа што една од првите идеи која почнавме со подкаст ми беше да биде и платформа кај што ќе може и така малце по вистински животни, длабоки приказни да се споделуваат. Од јас како слушател на други подкасти, тоа најмногу ми оставало впечаток. Ама тоа е подкаст, така. И затоа го почитувам подкастот ваш, затоа што стварно има некои теми од кои можеш да научиш нешто и да... Ама и твојав пример е стварно... Се надевам дека ќе помогнеме на некој. Го реализираш и оноа нашето што си го сакаме подкастерско. Мило ми е што дадов се од себе да ви помогнам. Не, фала ти и на многу, вас и на другите што ќе не гледа. Кога сме кај подкастите, ти си ја направи твојата сезона, колку 20 епизоди? 20 епизоди, да. Плански направи пауза, така? Не плански направив, требаше да биде плански, да продолжам за месец дена, ама ми се случи свадба, ми се случи со жената трудна, остана и све тоа и се си зима као пролонгирање тоа, да, време и цело време, ајде, обавези други, трети и никако да стигнам опрема, ова што имате вие. Ја чекав по 3 месеци, ќе стигне, никако да стигне, на крај си отидов у Белград, мислам другарот иде ми ги зема микрофонија и сакам да биде како што треба, сакам да изгледа како што треба. Се спремаш, значи, за нова сезона? Па, набрзо ќе почне, за недела, 2 максимум. Да, ја те пратев, на крај ти кажа, за тоа мислев дека е плански, дека као кажа дека ја затвараш сезоната, оти ја направив слично, плански, ама не плански. Ама ти почна да продужи после месец дена, така? Така нешто беше. Као непланското беше, не знам кога точно да застанам, а плански беше, знаев дека мора да направам пауза, за да баш исти вакви ствари, да преиспитам некои за како да се вратам.
Ама, па добро, значи у слична ситуација си бил и ти, се Па да, спремаш. само што ја многу време сум пролонгирал сега. Така да тоа Ама не ми битно не ти чини. е откажан, Не, откажан проектот. Ја имам љубов према подкастот. Ја гледам доста подкасти, одамна ми е идејава, само што си треба опрема, си треба све, мислам камери, микрофони си треба. Ја дома се заебавав со некои микрофончиња лабави така Да, и да. требаше после јас сам пак се заебавав у пост продакшн или да ги средувам. И сакам стварно да биде како што треба. И сакам стварно квалитетен мовет со гостите сега што ќе ми бидат. Само убави луѓе, само убав мовет. Не сакам циркузи да биде. Баш Така убаво. Да, се и они надевам. да си раскажат И од они да срце. се да биде и да има некоја поента, да има и едукативна приказна некоја нешто да се научи од тоа. Преку причата на другите, Да, на така крајот да денот е не тоа, сакам да биде шарлатански. рекла казал. Рекла казала мовет, само за прегледи за Да, за не, бројки, да. Тама Тоа. да. Бомба. Што е здрав маш? Здрав машо е. Еве, ние сме здрави маши, само треба да идеме да се прегледуваме често, за да Тоа е бидеме уште, точно. да. Тоа е точно со прегледите. И да, Што да, не прави? Што не прави нас да сме здрави? да вежбаме, да цело време, да се храниме здраво. Колку можеме сега, не знам ја како иде тоа кај нас со тие хемиите све, што ги ставаат нели по зеленчук, по овошје, по све. Али ја од кај баба ми си зијам зеленчук, овошје, све имам, така да од таму си се хранам, да, треба да се внимава на себе, треба да се внимава тоа пред се. И стварно да се вежба, ја почнав и да вежбам сега. Пошто не го кажав тоа дека имав забрана 2,5 години да не вежбам и ради Баш тоа. забрана? Па да, имав забрана ради после можеш кила да добиеш, нели ти А, е мислиш да, ослабено ти е местото кај што Да, те да, сечеле да, тука. Пак си сечен, да. Да, и да не добиеш кила, 2,5 години ми рекоа да не правам ништо и се здебелив. Стварно се здебелив. Ја бев порано сучка, сега се здебелив и сум, пошто си обожавам пивце да си пивно. И тоа си се таложи и за тоа. И Ама сега си сега као почнав окей, да можеш да се враќаш можам, повек. али со предпазливост некоја, Нормално. затоа што не може да ми издржи тука препонава многу напори, многу тегови Ништо тежини. не фаќај одма чучањ стотка. Почни со пленка. Да, треба. И не можам, например, промена на време, тоа е страшно нешто. Пред некој ден имаше ладно, топло и тука одма препоната ме кине, ме боли. Си има последици. Ти си самиот некако во оваа сфера на кревање на свесност, како јавна личност, како прилично голема фенбейс, што се вика. И целиот твој имидж во последно време е во ширење некои позитивни ведри пораки или пак прашања што те тераат да се замислиш одредени ствари. Има ли нешто конкретно што сакаш да искористиш оваа прилика на тема Мовембар, на тема самопреглед, на тема кревање свесност, зашто би сакал Гле, у принцип, да кренеш? така почна профилот на Бомбаки со кривање на свеста, да не ги правиме тие работи што ги правиме лоши у општество. И гледам дека доста луѓе се освестуваат, али да, сам да кажам, нели за тоа и сме тука, дека као беше пуштам бркам здравје и прв брк до прв само преглед. Сам да кажам дека мораме да се прегледуваме на време и да сме здрави и да си идеме цело време крвна слика барем да си направиме. Да, тоа морам да го кажам, а за другото ќе ни дојде памет. Се надевам дека ќе ни дојде памет. Баш убаво, ќе ни дое памет. Бар тоа замисли се. Кога Нек ти тогаш? дое памет. А кога тогаш ќе ни дојде? Ќе се освестиме. Со тек на време се освестуваме. Кристијан Бомбакис, фала ти многу стварно уште еднаш. Тоа пакетче е за тебе. Thank you very much. Фала многу. Од DM. Сигурно има нешто добро тука. Од DM. И ова, и торбица, и ова за вежбање ќе ми биде таман. Фала и за нив, Многу за DM. подароци, да, фала и на DM што Што? постојат. Што не собра тука. Да, заедно, што можевме да кажеме нешто паметно, нешто добро, мислам дека луѓето ќе го искористат тоа.
Фала ти уште еднаш, па ние некад на 2-3 сата подкаст да си седнеме. Може да кажа, имам многу причи, Имам, така сигурен да сум, сигурен сум. Фала што чекам сподели. покана. Поздрав. Поздрав, Фала. браќа. Чао, чао. Чао.